Изведба на градежни активности без заштитна мрежа и без спречување на прашината да биде разнесувана на главната градска улица, како и употреба на градежни машини кои што вршат енормно загадување, е недозволиво и треба да биде веднаш регулирано и контролирано од надлежниот градежен инспекторат. Вака реагира политичката партија Дом Велес на социјалната мрежа Facebook. Претседателот на Партијата на европските зелени во Велес, Стевче Дечев, во разговор за Здравкин вели дека некој некаде затаил некоја активност и дека не е извршена контрола навремено. Бараат брзо дејство од надлежните за да не се дозволи ширење на прашината, потенцирајќи дека мора да се применат мерки за максимална заштита на животната средина, здравјето на луѓето и соодветна примена на заштитна опрема и опрашување. Тоа беше наша иницијатива и повик директно и до локалната самоуправа, затоа што веруваме дека под нејзина надлежност е изведбата на овие градежни активности, а бидејќи ова е некоја почетна фаза на она што верувам ќе следи, ние уште при презентацијата на еден план што се вели, што беше од неодамна за идни градежни дејности што ќе се одвиваат и развој на во Велес и Велешко, сакаме од самиот старт да се знае дека мерките мора да се запазат во целост. Значи, незапазувањето на мерките, необезбедувањето на неширење прашина, значи дека некој некаде затаил некоја активност и затоа верувам дека општината, како и досега, има слух и предвид и верувам дека можеби само е нереализирана контрола навремено. За оваа проблематика го контактиравме и градоначалникот на општина Велес, Аце Коцевски, но до почетокот на овие вести одговор не добивме. Инаку, општинската организација на Дом Велес формираше интернет платформа Граѓански дневник, преку која граѓаните можат да пријават проблеми од областа на животната средина, екологијата и слични теми, каде што, како што велат од Дом Велес, сите приоритетни ситуации, состојби, потреби за реакција ќе бидат разгледувани и пријавени до надлежните институции.